Заев бега од избори. Откако декларативно се залагаше за нив и се договори со опозицијата кај Пендаровски, сега се поизвесно ја прифаќа патката која прот на неговиот коалиционен партнер Дуј. Предводеше Груби, продолжи спикерот Џафери, кој наеднаш се сети дека уставот кој последните години се крши според потребата, налагал распуштање на собранието најдостан на 60 дена пред изборите. Го користили Заев отворениот пат за одлагање. Секој пат одговорноста на државата е пред се и над се, оставаме можност било какви промени се случи. Зошто? Заради НАТО ратификацијата. Ние нема да дозволиме, веројатно како држава, да немаме парламент кој треба ние да ратификуваме НАТО. Сите 29 земји членки ратификувале и ќе дојде до Република Северна Македонија, опнија немаме парламент. И додека спикерот и премиерот се поизвестно се во ролјата на познатата игра добар лош полицаец, експертите велат дека тие манипулираат јавноста со слободни толкувања на уставот. Веќе стана пракса, вели професор доктор Тања Каракамишева Јовановска Залфа, политичарите да се играат со уставот според моменталните им потреби. Едно е факт дека во Македонија во последниве неколку години не владее правото. Политичарите почнуваат да излегуваат надвор од она што е прецизирано во уставните норми, во уставот, во законите и почнуваат самите да арбитрерно да одлучуваат кои се тие рокови или кои се воопшто законските и други норми врз основа на кои треба да се одвиваат процесите, особено изборните, но и политичките процеси во државата. Имам чувство дека политичарите се наметнуваат над уставот и законите и тие практично креираат решенија кои апсолутно не се во согласност со текстовите кои што ги споменав. Во основа се повторували историјата. Како опозиција во очекување на подобар рейтинг и услови и како опозиционер, Заев трипати го одложуваше веќе договорениот термин за предвремени избори во 2016-та, најпрво во април, па во јуни, за да се одржат во декември. И покрај се, СДСМ и тогаш не победи.